Почитувани, денеска ви се обраќам по еден свечен повод, а тоа е одбележувањето на Меѓународната недела на медицинските сестри, која ќе биде заокружена на 12 мај. Како градоначалник на општина Штип, имам огромна чест да ви се обратам по овој повод и поради фактот што првата медицинска сестра, Славјанка Влахчева, потекнува токму од Штип. Оваа година е мошне значајна заради исклучителните услови во кои се одвива одбележувањето на неделата, во која го одаваме признанието на луѓето кои толку посветено се борат за зачувување на колективното здравје во екот на пандемијата на коронавирус. Медицинските сестри се клучни во процесот на обезбедување на здравствена грижа за сите. Тие даваат скапоцен придонес кон одржувањето на здравјето на луѓето на глобално ниво. Оваа професија има уникатно место во пејсажот на здравствената заштита. Сите ние сме особено благодарни за придонесот кој медицинските сестри го даваат не само во областа на здравствената грижа, туку и во општеството во целина, затоа што со нивната грижливост и посветеност тие придонесуваат да бидат вистински пример за солидарност и човечност. До сите медицински сестри упатувам искрени честитки, како и неизмерна благодарност за сѐ што прават за сите нас.